Најпрвин добар ден на сите. На мое општо задоволство, денеска гост во општина Куманово е ресорниот министер за локална самоуправа, господинот Ристо Пенов. Најпрвин му посакувам на него и неговиот тим топло добре дојде. Воедно ја искористивме денешната посета од страна на министерот во оваа прилика да потпишеме два договори, едниот помеѓу општина Куманово и Министерството во врска со имплементација на проект за прекогранична соработка, кој што општина Куманово веќе подолг временски период го подготвува со општина од соседна Бугарија, конкретно градот Ќустендил, каде што ќе имплементираме проект за развој на туризмот и со што сметаме дека двете наши општини ќе имаат бенефит во делот на развојот на туризмот и зголемување на капацитетите во туристичката понуда на општините. И вториот документ кој што го потпишавме, тоа е исто така проект за прекогранична соработка, кој што го потпишува општина Куманово, тоа е ресорното министерство и нашиот претставник Фондацијата за култура и спорт и ВД директорот, кој што се работи за унапредување на квалитетот на понудата во делот на културата, која што нашата Фондација за култура ја нуди на нашите граѓани, за што подетално ќе бидете информирани од страна на вршителот на должност директор на Фондација за спорт и култура во Куманово. Претходно поразговаравме со министерот во однос на соработката помеѓу ресорот кој што тој го води и општина Куманово. Јас можам да истакнам дека соработката е на задоволително ниво, секако општината има интерес да се унапредува таа соработка, со тоа што верувам дека ресорното министерство ќе ги искористи своите позиции да обезбеди поголеми средства во делот особено на регионалниот развој во државата, со аспект дека Куманово се наоѓа во североисточниот плански регион, еден од најзаостанатите или најнеразвиените региони во државата, и верувам дека нашата држава ќе смогне сили да обезбеди поголеми средства за соодветен регионален развој, кои што се повеќе од потребни за да се имплементираат сериозни капитални регионални проекти, каде што директни бенефициенти ќе бидат општините. Благодарам.